Од 1000 до 2000 евра, толку чини промена на катализатор со ламбда сонда, системот кој ги уништува штетните материи кои ги испуштаат возилата, велат познавачите на проблематиката. Возачите кај нас ретко ги менуваат, поради големите финансиски средства. Пред камерата на Канал 5, техничарите кои вршат технички преглед, извршија мерење на издувни гасови на бензинец, додека техничарот ги поставува инструментите на возилото, апаратот ги прикажува законските норми, кои треба да ги исполнува моторното возило како би било исправно да се пушти во сообраќај. Резултатите од нашето мерење што ги извршивме на возило се добри резултатите, освен ламда сондата која што е неприфатлива вредност. Ламда сондата треба да има вредност од 0,97 до 1,03, а кај не за 2,89. Значи таа вредност не е добро. И ова возило треба да се провери, значи да се провери ламда сондата. Лошото гориво е една од причините која уништуваат ламда сондата, но што друго има влијание. Тој процес кога треба да се изврши, мора возилото да работи пример 15 минути на одредена вртежен момент, пример 3000 вртежи. Сега ние во град не можеме константно да возиме на 3000 вртежи и доаѓа до прекина процесот. Кога ќе се прекине тој процес, по право треба возилото да отиде во сервис за софтверски да го регенерира филтерот. Но луѓето што прават? Ќе си продолжат така да возат. Вториот пат, ако се прекине тој процес, доаѓа до уништување на ДПТ филтра. Возачите спас гледаат во неизино исклучување од системот, односно блокирање, а токму тоа е причина возилата да испуштаат се повеќе штетни гасови во воздухот. Добар ДПТ филтер до 90% ги уништува тие ПМ честички. Значи, збориме добар. Се ние да земеме некој возило што е Евро 5 норма. Тоа више со тек на години, пример 5 години е старо. Тоа више станува Евро 2 норма. Ако се води во сообраќајна како Евро 5, во самите години, значи тие делови се променливи, менливи. Треба со тек на време да се менува. Но ние, поради финансиската неможност, немаме можност да се менуваат тие филтри. Владата најави налепници за возилата, а колку точно имаат исправен систем, нема точни податоци. Никој од надлежните досега нема соопштено такви бројки, но веќе е известно дека тие што ќе добијат црвени налепници, најголем дел од зимските денови, нема да можат да ги возат своите автомобили.